следуваат вестите на Канал 8. Добродојдовте. 20 точки на дневниот ред имаше на 46-та седница на Советот на општина Кочани. Се разгледуваа извештаите и програмите за работа на средните училишта и градинката, а се усвоија и неколку други одлуки од областа на инфраструктурното уредување. За неполна недела, Советот на општина Кочани одржа уште една редовна седница на чиј дневен ред главно се разгледуваа извештаи и програми за работа на образовните инстанови. Иако според обемот на дневниот ред се очекуваше дека 46-та седница ќе заврши во вообичаениот термин, сепак дискусиите за 20-та точки на советниците им одзедоа околу 3 часа. Најголем дел од времето се потроши за првите 10 точки што се однесуваа на програмите и извештаите за работа на средните училишта и на детската градинка Павлина Велјанова. Иако на моменти дискусиите излегуваа од темата и имаа политички конотации, сепак со мнозинство гласови од присутните во салата на комплексот Асном, овие точки беа усвоени. Исто така прифатена беше и предлог одлуката за ослободување од плаќање на доместок за градинка за родителите чии деца во изминатите 6 месеци поради корона кризата не престојувале во установата. Советниците дадоа поддршка за предлог програмата за уредување на градежното земјиште и проширување на средства во буџетот заради експроприација и пренамена на земјоделско земјиште во аторот на Тракање, а на кое ќе се изгради пристапен пат до парцели на кои ќе се поставуваат фотоволтаични панели за добивање електрична енергија. Исто така, советниците дадоа едногласна поддршка на предлог одлуката за намера за долгорочно задолжување кај Светска банка во рамки на вториот проект за подобрување на општинските услуги. Парите ќе се инвестираат за асфалтирање на повеќе улици во Кочани, што дополнително ќе бидат избрани по приоритет преку организирана јавна расправа. Поради отсуство на представник од одделението за внатрешни работи од Кочани, на 46-та седница Советот не ја разгледуваше полугодишната информација за состојбите и условите во кои се одвивало работењето на одделението за внатрешни работи. На крајот беше оставен термин за советнички прашања, на кои одговараше градоначалникот Николчо Илиев. Целосна снимка од седницата на Советот Канал 8 ќе емитува на својата програма в четврток во попладневниот термин. По завршувањето на 46-та седница на Советот на општина Кочани, советничката група предводена од СДСМ имаше свое обраќање до јавноста. При тоа беше нагласено усвојувањето на одлуката со која родителите чии деца не посетуваа градинка во изминатите 6 месеци целосно се ослободуваат од обврската за плаќање на доместок за услугата. Врз основа на доставената предлог одлука од Управниот одбор на детската градинка Павлина Велјанова, денес Советот на општина Кочани донесе одлука за ослободување од надомест за трошоци за престој на деца во детска градинка за периодот од 11.3.2020 година до 7.9.2020 година во време на пандемијата COVID-19. Од 9.9.2020 година до укинување на пропишаните услови согласно со протоколот за згрижување и воспитување на деца во време на пандемијата COVID-19 во делот на ограничениот број на деца во воспитни групи се ослободуваат од плаќање надомест за материјални трошоци во висина од 35% од утврдената цена за целодневен престој во градинката оние родители на кои децата им се запишани, но не престојуваат во градинката. Со ова се надеваме дека им излеговме во пресред на родителите, односно семејствата кои имаат деца што посетуваат градинка и колку толку допринесовме за намалување на трошоците на овие семејства во време кога пандемијата за жал не стивнува. Воедно ги замолуваме сите граѓани за поодговорно однесување и за почитување на препораките и мерките од здравствената организација. Општина Кочани ја продолжува реализацијата на годишната програма за поставување метални заштитни огради на повеќе локации во градот. За оваа намена годинава се издвоени околу 112.000 евра, а по поставувањето на оградата кај основното училиште Малина Попиванова се работи и во трговскиот центар. На приодот од северната страна на трговскиот центар е поставена заштитна ограда. Таа обезбедува поголема безбедност во движењето на пешаците на пристапната рампа. За таа цел изведувачот на градежните работи монтира ракофати и на дел од скалите спротив фонтаната во трговскиот центар.
Поставената ограда е од инокс со цел да се вклопи во целосниот надворешен амбиент на неодамна реконструираниот и уреден плочник во трговскиот центар. Од неодамна беше поставена и заштитна ограда на улицата Тодосија Паунов од кај крстосницата со Киро Кикенски покрај училиштето Малина Попиванова. Фреквенцијата на возила и на пешаци, во кој голем дел се и ученици, ја наметна потребата заради поголема безбедност во сообраќајот и спречување на употребата на тротоарите како простор за паркирање. Според договорот на општина Кочани со избраниот изведувач, во постапка за јавна набавка е се заштитни огради што ќе се постават уште на неколку улици во градот, како и на скали кај споменикот на Слободата. Продолжува тестирањето на националната платформа за учење на далечина. Се најавуваат и наставниците и учениците од кочанските основни и средни училишта, каде што изјавија дека повремено се јавуваат грешки во повразувањето, но истите се очекувани во фазата на тестирање. Веќе 3 дена трае тестирањето на националната платформа за учење на далечина и ќе продолжи интензивно да се одвива и во наредните денови во целата држава. Само во текот на вчерашниот ден на платформата се најавиле над 88.000 активни корисници. Истите придонеле за успешно идентификување и дефинирање на предизвиците кои произлегуваат од оптоварување на платформата во оваа фаза на нејзина имплементација, информираат од Министерството за образование и наука. Резултатите од тестирањето на терен се целосно сондирани и е започната оптимизација на ресурсите во сите 3 кластери на сервери. Серверите за базите со податоци, серверите за балансирање на оптоварување и серверите за обслужување на корисниците. Тестирањето продолжува и во текот на денешниот ден, кој е последен пред почетокот на учебната година, а на платформата се најавуваат и кочанските средни и основни училишта. Канал 8 ги консултираше одговорните во сите училишта во Кочани, од каде што добивме информација дека повремено добиваат порака за грешка при повразување со базата, но дека подоцна се случи повразувањето, што е очекувано во предметната фаза на тестирање, велат од училиштата. Овој процес ќе помогне не само за успешно оставање на платформата во функција, туку и ќе послужи во насока на ефективно следење на секој ученик во текот на целокупниот процес на негово образование. Крајната цел е не само да се овозможи континуитет на образовниот процес во воредни услови како што е пандемијата со COVID-19, туку да се создадат солидни темели за понатамошно унапредување на квалитетот на целокупниот образовен процес во земјава, велат од Министерството за образование. Од училиштата истакнаа дека и во наредните денови ќе продолжат со повразување на националната платформа за учење на далечина и редовно ги следат новите содржини кои ги поставува Министерството за образование и наука на главната страница schools.mk. Заврши тендерската постапка за набавка на вакцини против сезонски грип, велат од Центарот за јавно здравје. Поради пандемијата со COVID-19, заинтересираноста за вакцинација ќе биде поголема и затоа се набавени поголем број вакцини, а ќе бидат опфатени повеќе ризични групи. 2 дена поред имавме едноцифрен број на новозаразени лица со COVID-19 во 24 часа во Кочани. Во последното деноноќие во Кочани бројката се искачи за уште 10 нови случаи на заразени од вирусот, информираат од Министерството за здравство. Со оглед на тоа што нема нови оздравени пациенти во последните 24 часа, бројката на активни случаи во Кочани изнесува 162 лица. Во Виница во последното деноноќие има регистрирано 3 нови случаи на заразени со COVID-19, а оздравени се 5 лица, со што бројката изнесува 26 активни лица во моментов во оваа општина. Министерството за здравство информира дека во последните 24 часа се направени 1697 тестирања. Регистрирани се 194 нови случаи на COVID-19. Најмногу во Скопје 77, Кочани 10, Куманово и Струмица по 9, Дебар, Струга, Кавадарци, Криопаланка, Пробиштип, Иваландово и Виница по 3. Штип, Велес, Гостивар и Свети Николе по 5, Прилеп 11, Тетово 16, Битола и Радовиш по 6, Охрид, Делчево и Кичево по 2 и Гевгелија, Берово и Неготино по 1. Во болнички услови починати се 2 пациенти, еден од Прилеп и еден од Велес. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 158 оздравени пациенти.
Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 17.977. Бројката на оздравени пациенти е 14.959. На починати 739. Во моментов бројот на активни случаи во земјава изнесува 2279. Кочани 2 дена со едноцифрена бројка на заразени од COVID-19, а во последните 24 часа Министерството за здравство бележи 10 ново заразени во оваа општина. Во Виница 3 ново заразени, а 5 оздравени пациенти во последните 24 часа. Вакцината против сезонски грип ќе обезбеди заштита од непредвидливата есен која што е во тек. Имунизацијата од сезонскиот грип ќе спречи потешки последици доколку се вкрсти грипот со коронавирусот. Најдобро време за примање на оваа вакцина е месец септември и октомври, велат епидемиолозите. Годинава поради пандемијата со COVID-19 од Центарот за јавно здравје во Кочани велат дека очекуваат зголемен интерес за вакцинација против сезонски грип и затоа би требало да стигнат и поголем број вакцини во однос на изминатите години. Досега Центарот за јавно здравје правеше набавка на сите вакцини против сезонски грип, и комерцијалните и бесплатните. Оваа година е различно. Набавката на бесплатните ги прави општата болница, а Центарот има задача да ги набави само комерцијалните. Истакна за Канал 8 Гоце Серафимов, директор на Центарот за јавно здравје Кочани. Серафимов истакна дека преку медиумите граѓаните благовремено ќе бидат информирани кога ќе пристигнат вакцините и од кога ќе може да доаѓаат да се вакцинираат против сезонски грип. И според најавите од Министерството за здравство, оваа година ќе бидат набавени поголем број вакцини и ќе бидат опфатени повеќе ризични групи. Здравствените власти очекуваат зголемен ангажман на здравствените работници оваа есен, кога се очекува граѓаните да бараат лекарска помош во екот на сезоната на вируси и настинки и во екот на корона пандемијата. За да се намали неизвестноста во откривање на причините за болеста, се вклучува и научната јавност. Во МАНУ работат на тестови со кои ќе се утврдува дали пациентот е заразен со коронавирус или со сезонски грип. Според академиците кои работат на оваа проблематика, генетиката игра голема улога дали последиците од заразата со COVID-19 ќе бидат фатални или не. Почитувани, со временската прогноза ги завршуваме и овие вести на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.